Во 17 часот пристигна лидерот на Дуи, час, половина час подосна пристигна и лидерот на ДПА Мендух Тачи. Практично сега во резиденцијата на Европската Унија, кој се наоѓа во непосредна близина кај што е стациониран нашиот линк, се четворицата партиски лидери со еврокомесарот Хан, евроамбасадорот Иво Ораф, Джес Били и секако тројцата европратеници кои се олеснувачи во диалогот, Ричард Ховит, Едвард Кукан и Иво Вајгл, известувачот за Македонија. Како што и ти спомена на почетокот во најавата, ова барем според изјавите на Хан, вчера по неговото пристигнување се смета за клучна или финална средба или последен обид да се изнајде конечен договор или да се потврди договорот од 2 јуни и да се стави крај на политичката криза. Денеска во текот на целиот ден интензивни се разговорите и преговорите што ја има што ги имаат Хан и олеснувачите од тројцата европратеници. Утрината почна со средби со лидерите на ДУИ на ДПА во ЕУ инфоцентарот, потоа со поединечни средби со лидерот на СДСМ и лидерот на ВМРО ДПМН Заев и Груевски овде во Европската резиденција. Пошто известно беше дека ќе има и заедничка средба на двајцата лидери со олеснувачите и еврокомесарот Хан. Најавено беше според некои неофицијални информации дека доколку во 17 часот пристигнат и двајцата лидери, лидерот на ДУИ и лидерот на ДПА Тачи и Ахмети, дека тоа ќе значи еве надеж дека денеска сепак ќе имаме финален или конечен договор или потврда на она што беше договорено на 2 јуни да се прецизира или договореното за предвремени парламентарни избори и Македонија да го отпочне она што го бара Брисел, имплементација на клучни реформи во неколку области кои што беа содржени во експертскиот извештај на Прибе. Тувич? Да, бе, ти, предходно и лидерот на ДУИ Али Ахмети даде изјава за тоа што разговараше со еврокомесарот Хан. Тука предлагам да чуем изјавата. Нам дојич сокашниот дит им кара сам, кај по... Кратам дека денеска е многу значен ден за Република Македонија. Демократската унија за интеграција ги има дадено своите предлози за решавање на кризата. Сметам дека не би било од полза на решението ако ја сега ги представам сите опции пред вас. Разговорите ќе продолжат и со другите политички партии во текот на денот. Сметам дека најбитен момент е денес сите политички партии да се надминат себеси и да ги постават државните интереси пред тие партиски. Според мене и разговорите што сум ги имал со сите политички партии, гледам готовност кај сите нив за да ја решиме политичкава криза и да ја вратиме земјата на прав пат. Има исто така голема заинтересираност од меѓународните пријатели и тоа е многу добро за Република Македонија, што значи дека нашата земја е приоритет во меѓународната агенда и не само за актуелната ситуација и потешкотиите кои што ги имаме, многу туку и за другите прашања кои што очекуваат решение. Денеска цел ден ќе бидеме заедно и ќе се информираме заедно. Да, ја слушам изјавата на Али Ахмети. Бети решение за политичката криза сака да види целиот меѓународен фактор. Вчера во Скопје видовме помошникот државен секретар на САД Нулан, која рече дека време е за договор. Денеска го слушав и министерот за надворешни работи на Германија Штајнмајер, кој вели дека политичката криза е чекор назад за целиот регион. Така, Ѓорги, по вчерашната посета на Викторија Нуланд и средба со политичките лидери, нејзината порака дека кризата мора да се реши, да се стави крај на политичката криза и тоа што поскоро, и вчерашната порака на еврокомесарот Хан дека ова е клучен ден за договор и секако денешната на германскиот шеф на дипломатијата Штајнмајер, кој што кажа дека доколку не се стави крај на политичката криза, земјата ќе се врати еден чекор назад, што значи доколку вечерва лидерите не го постигнат финалниот договор, и опасноста Македонија да изгуби препораката за пристапните преговори. Тоа би било според еве толкувањето во јавноста тој чекор назад. Значи, диалогот мора да вроди со плод, да се стави крај на политичката криза. Доколку тоа се случи, известно е, велам, според сите информации и сето оно што беше најавено, дека ова е денеска финален обид да се постигне конечниот договор. Оставам простор сепак во наредниот половина час до час, како што е најавено во агентата овде од страна на Европската делегација, дека во 18.30 часот според првичната најава еврокомесарот Хан треба да одржи пресконференција во ЕУ инфоцентарот, но да почекаме да видиме кој ќе биде ефектот или резултатот од денешниот лидерски состанок.
Бити, уште едно прашање до тебе, притисокот кој најмногу се прави до македонските политичари е секако како што велат евроатлантската интеграција на Македонија за земјата да продолжи на тој пат, од друга страна е секако економските политики кои што се нужни за оваа земја. Кажи ми дали доколку бидеме на пример постигнат договор, дали Македонија ќе задржи препораката тогаш? Георги, доколку се постигне договорот, тоа тогаш и опозицијата ќе се врати во собранието и час поскоро Брисел инсистира да се почне со имплементација на реализацијата на клучните реформи во неколку области, поглавијата 23 и 24, што се битни за евроинтеграцијските процеси. На земјата секако во тој пакет предвремените избори, носењето на избор, на измените на изборниот законник, зајакнувањето на капацитетот на Државната изборна комисија и прочистувањето на избирачкиот список. Тоа е она што би можело да се очекува по евентуалното се поизвестно постигнување на договорот кој ќе стави крај на политичката криза и која што ќе отвори, односно ќе го продолжи патот на европската перспектива на земјата. Впрочем, тоа беше и денешната изјава на лидерот на ДУИ Али Ахмети, дека доколку се води сметка на за државните интереси, тогаш договорот е сосема известен.